група од народот гласа луѓе кои што не уништуваат 35 години. Каков менталитет е тоа е едно чудо. А паметните дома седат, дали гледат турски серии или не знам што, не сакаат да излезат на гласање бидејќи му биле љути. А не сваќаат со самото седење на дома допринесува да победат пак овие повторно овие криминални структури. Значи, кажи ми што има добро во ова наша држава. Затоа се борам, заедно со демократи, заедно со група на граѓани, да направиме нешто подобро, затоа што заслужуваме и ние да имаме подобра држава и да живееме поквалитетен живот. Не можеш ти да имаш држава, економски ако пропаѓаш, и ако имаш администрација кој што 1/3 или 25% го јади буџетот. А кој се таа администрација? Тоа се војниците, гласачите на овие криминални структури. Тие таму ги чуваат, ги плаќаат, ние, поготово народот, од народниот буџет, за да им служат нив за гласачка машинерија. Тоа имаме во Македонија. Значи, просто кажано, пополека, но сигурно Македонија е претворена во огромна депонија за ѓубре. Господин Јорго, еве исто така кога сме веќе кај таа Европска унија, кај тој европски најнов извештај, се вели таму дека независност, дека судската независност и фундаменталните права покажуваат само ограничен напредок. Што би значило ограничен напредок, селективен да не кажам? Со други зборови, еве како демократи го толкуваат буквално, значи негонењето на сите криминалци од минатата например власт и општо го знаеме сите, например поранешниот претседател на Социјалдемократскиот сојуз Заев на големо се говореше дека е криминалец од страна на сегашната власт, па ни вакно не му фали, гледам дали има некаква премолчена коалиција, можеби премогонив за да не се гонили, што е цела работа. Се слушнал ти криминалци со криминалци да се гонат, да се затвараат, зборувам во политиката. Како беше, врана на врана, очи не вади? Не вади. Мафијата, на мафија, криминалци, што се тие може и помеѓу себе се убиваат, се гонат за територија, за пари. Овие луѓе соработуваат. Нашите политичари, дали се тоа македонци, албанци, турци, власи, срби, бошњаци и други, тие работат, соработуваат кога им е потребно, издегуваат по медиумите нивни, кои што ги имаат окупирано, и кажат, и секојаш си кажуваат за едни за други најлошо, овие крадат, а никој не е затворен. Затоа што судиите, повеќето судии, се поставени од овие политички моќници. Автоматски ти сакаш нив да ги бркат, јавните обвинители. Ние немаме како во други држави во светот судија да се избери на основа на гласање. Од народот. Од народот. Па нормално народот, затоа што ако избираме, да речиме, за одреден суд во Македонија, не е битно во која општина, нека си гласат граѓаните. Со тоа што на тие суди што имаат положено судски испит и сакаат да бидат суди да продолжат, ќе си поднесат исто како да е кога избираме градоначалници, пратеници и така натаму, на избори можеме да ги избираме, со тоа што ќе си имаме точно биографија, резиме, и сега јас ќе си ја прочитам, ќе си знам овој судија толку годишно искуство, овој судија толку годишно искуство и ќе си гласам. А вака кој? Кој ги избира? Избираат председателите на политичките криминални структури, но тогаш тие суди би го црпеле легитимитетот од граѓаните, ама на политичарите тоа некако не им одговара. Па затоа не носат таков закон. Види, ние имаме многу работи што треба да се донесат закони. Гледате самите, имаме закони кога се многу стриктни или кога се доволно стриктни, како што беше кривичниот законник,
од 1 до 10 години за злосторничко здружување, ако крадеш, примерно, државата, можеш да лежиш затвор. Тие си донесоа закон пред години и пол две во собрание, го намали од 1 до 3 години. И после 3 години, кој ќе помени, значи действото на тој закон кој ќе застари, автоматски не можат ни да те бркат и 50 милиарди евра да имаш украдено од државата. Така да, овие што ги викаме ние супер богаташи, дали се тоа политичари или бизнисмени, кои што станале со плачки од народот и од државата Македонија, кои што крадат нон-стоп, тие се денес едни од најмоćните луѓе во Македонија. Зошто? Затоа што таков е законот. Затоа треба да се промени законот. За да се промени законот, како ние што велиме, дека треба минимум 10 години до животна казна, а и по потреба, ако треба, ако гледаме дека овие, како што тргне, значи не размислуваат со главата, туку плачкаат не само милиарди, туку уништуваат све, наместо да одат тие пари за болници, за фабрики и за подобри плати, подобри пензии и така натаму, тие не ги крадат. Може и треба да се воведе и смртна казна. Значи, за луѓе кои што стварно екстремно. Имаше, ама добро, сега сакам да кажам, значи, како паметни политичари кои што се занимаваат за да направат добро, да донесат добри закони кои што ќе бидат во корист на државата и на народот, можда и такви закони треба да се донеси и да имаме и смртни казни. Па не може некоја будала 50 души дотепа или дукраде 2 милиарди евра и ти ќе го чуваш 3 години затвор, ќе опуштиш и толку и ќе си чува парите. За жал или за среќа, смртната казна беше последно нешто, последен човек што беше утепан беше албанец кој беше стрелан, не можам да се сетам каде, но во Македонија беше тоа, Црвени брегови или не ми зимајте за точно не можам да се сетам каде, подоцна кога го погубија, утврдија дека човекот бил невин и заради тоа смртната казна се укина. Види, тоа не е причина да се укини смртната казна. Се зборуваме ако се утврди некој дека е 100% крадел. Ако имаш сумња, не можеш да го седиш човек. Значи, тоа е работа на полицијата, на јавното обвинителство. Таму да не навлегуваме. Ради еден човек, па сега, значи, направивме грешка и така натаму. Не. Во Соединетите Американски држави има смртна казна. И во други држави, и во Кина има смртни казни. Оди кради таму да видиш што ќе ти се случи. Оди во Саудиска Арабија. Ајде да не навлегуваме на тоа. Не се правиме многу ние хумани. Овие државата ни уништија, животите ни уништија, стотици илјади луѓе изумреа по болниците, ради овие зверои што ги скрадија парите, наместо да имаме болници ни претворија во мртовечици, па сега ќе изигруваме хумани. Ајде, молим те. Дај веќе еднаш да се освестиме, дај држава да направиме. Кој те тера да крадеш, да уништуваш пред тебе се? Кој те тера? Ајде, кажи ми. Јас ли ти сум крив што си сиромав и глуп? Кој те тера? А овие не се сиромаси, овие се политичари. Зборувам за политичарите. Амнести, па не знам што, нема бе човече за политичар, за функционер, не треба да постои амнестија, бе, какви аболици, какви глупости, бе. Преседателот на државата, кај сме да помилува некоја тешка будала што направи огромни штети. Се помилува некој што направиле некој мали криминали. Ајде да му опростиш. Така да трајче цела приказна, дајде да ни изигруваме многу хумани, дајде да си ја тераме работата, да си ја спасиме Македонија од овие криминалци, политичари, инаку тешко нас.